Почитувани, пратениците на ВМРО-ДПМНЕ од утре 8 мај до 30 мај почнуваат со акција под мотото „Пратениците со народот“, за време на која ќе посетат 500 села низ цела Република Македонија. Целта на акцијата е да допреме до секој еден граѓанин во Република Македонија, дури и до тој во најоддалеченото место и ќе биде посетен. Граѓаните бараат и заслужуваат нивниот глас да биде слушнат. Предолго време се заборавени, државата наместо за нив работи за мафијата. Власта е во трка по провизии и местење на тендери, а народот едвај врзува крај со крај. 60.000 луѓе останаа без работа само во последната година. 6200 фирми ставија клуч на врата. Половина милион луѓе живеат со 2 евра на ден. Државата должи над 6,5 милијарди евра, со секој што еден граѓанин е задолжен со 3263 евра. Вакцини се чекаа 5 месеци. Над 5000 наши сограѓани го загубија животот, а поголем дел од нив заради неспособноста на власта, но и заради немање на вакцини. Над 150.000 луѓе се заразија, поминаа низ тешки последици, дел од нив се лекуваа и во приватни клиники, а платија и над 10.000 евра. Често се позајмуваа, а земаа и кредити. Идентитетот и јазикот се на напад, а власта молчи. Тутунарите го предадоа својот тутун по цена за килограм, колку една кутија цигари, само затоа што се на раб на егзистенција. 214 светски криминалци, наркобосови на познати кланови и терористи, добивале македонски пасоши од МВР. Нарушен е угледот на државата, погребан е правниот систем. И да не набројуваме уште, состојбата е алармантна. Народот е при крај со трпение, а пари одамна нема. Секој ден е ден и борба за опстанок. Заев не понуди ништо, Заев им зема сѐ на луѓето. Буџетот е претворен во алатка за богатење преку тендери за фирми блиски до власта или фирми на роднини на функционери. Излегуваме и ќе ја поминеме цела Македонија. Бараме поддршка од секој еден граѓанин, заедно, исплотени, да го промениме црнилото. Да свртиме нов лист и да донесеме нова надеж дека може и мора подобро. Ви благодарам на вниманието.